Летото почна со високи температури. Во сите општини од регионот до 15 часот беа измерени 30 па и повеќе степени Целзиусови, што значи вовед во долго и топло лето. Но вака не велат и синоптичарите кои веќе од утре најавуваат дождови и студ. Текот на утрешниот ден во попладневните часови има појава на локална нестабилност со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а има и услови за појава на ситен град, особено во северните и источните делови. Во сабота ќе дува засилен северен ветер, кој ќе предизвика значително пад на температурата за околу 10 степени. За време на викендот ќе има слаб локален дожд, но без грмежи. Од понеделник има промена на временската состојба, така што времето ќе биде облачно и свежо со пообилни врнежи од дожд. Вака ќе биде наредната недела, но жешки денови во текот на летото нема да ни недостигаат. Па лекарите со вообичаените препораки за заштита на здравјето. Луѓето во оној најтопол ден, значи од денот, да не се излагат многу високи температури. Исто многу е важна, значи, редовната хидратација, што значи доволно конзумирање на течност, пред се вода. Заради тоа што кога се излагаме на високи температури, нашите крвни садови дилатираат, значи се шират. Со самото ширење се спушта крвниот притисок и ако не земаме доволно течност, и ако дехидрираме, значи организмот има склоност да направи хиперкоагулабилност на крвта, односно нејзино згуснување. Календарски на северната хемисфера летото почна денес во 12 часот и 7 минути. Го живееме најдолгиот ден во годината, кој трае 15 часа и 14 минути.